Za vreme od 8 godini projektite od rudnicite zletovo i toranica porasna i možeme da se pofalime so kvalitetna menadžmenta od svetski rang. Dokaz za to se sertifikatite za 3 međunarodni menadžment standardi, kvalitet, životna sredina, zdravije i zaštita na rabotno to mesto. Stoji među drugotovo denešno to soopštenije od Indominerali i Metali. Ponatamu se veljivo soopštenije to. Firma ta generirala golem broj benefiti za Makedonija, 1000 rabotni mesta, plateni pridones i podrška za nadvorešni izveduvači, plakenje na avtorski prava i taka natamu, sef kupno 7.800 milijoni denari. Osve nova, za ovaj period nema podelba na dividenda, videjke za rabotuvačkata se reinvestirala, gordo zaključuvat od kompanijata. Секоја чест на резултатите, но реалноста во голем дел за нас останува енигма. Од тука ние ќе прашаме. Како компанијата ја штити околината кога досега плакела високи казни за нејзино загадување? Колку точно пари вложила во заштитна опрема при работа во споредба со други рудници? Зошто рударите се жалат дека во јамите се чувствуваат и голи и бос? Подграда, нема ништо. Многу тешки услови, без хате за опрема. Сега секој ден луѓето са поквасени или наврнати со вода цел ден. Цел ден се во јама, мокри фактички. Зошто се толку ниски платите? Платите се никакви. Рудар зима, ние немаме просек ни 250 евро. Овие луѓе тука што работат, да речеме 200 евро или 250 евро што зима, тоа една конфекција ги зема толку пари. Дали компанијата се придржува кон понудениот бизнис план од меѓународниот тендер? Во што се инвестира најмногу во последните години и каде? Колка ви се индивидуалната и колективната рударска норма во споредба со други рудници? Со кои домашни фирми најчесто Индоминерали соработува и до кој луѓе од пробиштип се тие блиски? На кој начин соработува компанијата со локалната самоуправа Пробиштип? И за крај, зошто толку многу несреки во рудникот Добрево за толку кратко време? Секако ова се само дел од прашањата на кој би требало да има брз одговор, зашто на Индоминерали намерно или ненамерно, заседи му се прават многу. Како, на пример, рударите пред недела две штрајкуваа без да знаат дека нивната фирма всушност е од светски ранг.